Adotarinë qytetare të përballen lehtë me shtrejtimin e rrymës dhe ngrohjes qendrore. Disa prej tyre që i anketuam thonë se nuk ishin të përgatitur për këtë shtrejtim, shtojnë se pensionet dhe pagat mbeten të njëjta dhe nuk mjaftojnë vetëm për fatura. Ne në pripremje, zanishto në në pripremat. Tuku done sa to bluka po skrate në postapka, то ништо не ми јасно, како сакат. Ке стигне ли пензијата воопшто за да се подмира само сметките? Нема да стигне. Нема да стигне, а јас не знам они колку ќе бидат среќни што многу пензионери ќе останат на улица. Па знаете ли колку мали пензии? Мои пријатели, еден има 7000 пензија. Што ќе плати? А, опасно. Не само поскапувањето на струјата, него и на парното. Ја не знам како овој народ, ние како граѓани, ќе издржиме во овој временски период, затоа што се е поскапено. Не само тоа, него и... И намирниците за храна, еве, идеме, нема да стаса, а платите се стојат, пензија, ево, пензија. Да никаде се, цуку ќе гураме до кај има здравје. Ќе стигне ли пензијата? Кај мене не, а кај комшиите може да стигне. Тие имаат своји фирми за тоа. Нга партија опозитаре дhe сот важдуан ме критика ndaj пуштетит, thonë се ме heqen e tarifës e lirë, çmimi i energjisë elektrike rritet për 5-6% shtes, që do të thotë se shtrejtësimi i përgjithshëm do të jetë 15%. Поради недомакинското работење на власта, останавме без домашно производство на електрична енергија. Доколку навреме се справувавме со енергетската криза, иако државните енергетски компании работеа одговорно, ваков ценовен шок немаше да доживеат граѓаните. Пор министри економист Крешник Бектиши дит ма пар njoftoi се чеверија ка мјете për ndimën e qytetarëve me të ardhurat ulta. Лицата со ниски примања за самец, домаќинство со 2 члена и за домаќинство до 3 члена се стекнуваат со намалување на месечната сметка за потрошена електрична енергија во износ од 600 денари месечно, а лицата со ниски примања за домаќинства со 4 члена и за домаќинства со 5 члена или повеќе члена се стекнуваат со право на намалување на месечната сметка за потрошена електрична енергија во износ од 800 денари месечно, сметано од денот на поднесувањето на барањето. Për realizimin e programit të Ministrisë Ekonomisë këtë muaj, do të publikohet shpallje publike, ndërsa përkrahja financiare do të realizohet sipas parimit të ardhurave më të ulta në anvisërit për vitin 2021 në çdo kategori, derisa nuk shpenzohen mjetet e parapara nga buxheti i Maqedonisë së Veriut për vitin 2022 për këtë qëllim.